драги мои, мојот денешен почеток на снимање започна вака, со болки во болница. Не знам зашто неколку дена веќе поред не се чувствувам добро. Утре од сабајле треба да одам во Скопје да прегледи. Сега ќе одам дома, Давид ќе ми направи чај, ќе одмарам, ќе ви снимам како Давид ми припрема чај, како се грижи за мене. Не можам ништо специјално да снимам денеска, стварно не се чувствувам добро. И вчера не се чувствував, ама собрав снага и ви снимив, ама денеска навистина сум во некое полошо издание и се надам дека ќе ме разберете. И кога ќе се случуваат вакви денови, кога ќе бидам лошо, да не ми занемерувате, заради тоа што можеби нема да можам секогаш да објавам видео, но ќе бидам секогаш активна, да ви известувам за се што се случува. Така да се надевам ќе имате разбирање и денес за ова видео што ќе биде толку мало и кратко. Сепак не сакав да ве оставам без никаква информација ни никакво видео за денеска, за денот. Па се гледаме во продолжетокот каде што ќе пиеме чајче. И за денес тоа ќе биде тоа. Ве сакам. Инаку, ова е патот кој во претходното видео ви го имав спомнато, каде што бев изреволтирана од Велешката болница, па по повод денешните избори само да ве поздравам. И конечно се стасавме дома. Ја мислев сле сликаме, затоа застанам. Не, конечно стасавме дома. Ќе одиме да пиеме чај. Благодариме. Ќе одиме да пиеме чај, да се лекуваме. И пак ќе ви речам, луѓе, извинете стварно многу за денешното видео, што ќе е толку кратко, скоро па бесмислено. И конечно си пристигнав дома, си имам топло чајче со мене, ми го направи Давид, ќе си го испијам и ќе одмарам. Се надевам дека што е можно побрзо сето ова ќе ми помине, па ќе можам да се вратам во целост да снимам убави и интересни видеа, а до тогаш останете ми со здравје, бидете ми расположени, гледајте ги досегашните видеа и се гледаме утре со ново видео. Чао!